грипот, сезонските болести, настинките и вирозите, колку се тие слични, исти, различни, ќе дешифрираме ова утро со Билјана Божиновска, член на Сдруженијето на приватни аптеки. Добро утро, добро ни дојдовте во студиото. Добро утро и благодарам за поканата. Ова е период од годината кога сме веќе длабоко навлезени во периодот кога настапуваат овие сезонски болести, грипот, настинките, вирозите и слично, па колку се тие актуелни, колку се интензивни кај граѓаните во Скопје и во Македонија во овој период? Така. Очекувано е секогаш дека периодот јануари, пикот најчесто се достигнува во месец февруари, е вообичаено да е зголемен бројот на пациентите кои што се жалат од овие симптоми, значи за грип, настинка, тука се веќе и честите бактериски инфекции, поготово кај младата популација. Меѓутоа, она кое што охрабрува дека бројките не се толку загрижувачки во однос на оние кои што беа во претходните години. Може да се каже дека скоро третина се помали бројките од оние кои што биле пријавени во 2024 за разлика од 2025. И секако тука како фармацевти сакаме да го дадеме малку фокус колку значи добро обучениот фармацевт во делот на примерна здравствена заштита, бидејќи секако кога луѓето имаат првите симптоми, кога се јавуваат на настинката, грипот, дали се бактериски или вирусни инфекции, се обраќаат до нас како фармацевти и тука се многу битни правилните препораки. Многу често ние обичните луѓе, нели, сакаме по скратен пат или шорткат популарно кажано со современиот вокабулар да дојдеме директно во аптека да си побараме соодветен третман на она што ни се случува, нели проверуваме крвна слика и веднаш знаеме да ги читаме параметрите и доаѓаме да ги бараме соодветните лекарства. Колку фармацевтите треба да реагираат на ова и колку се обучени и подготвени да му излезат во пресрет на оној кој што доаѓа во нивната аптека. Континуираната едукација која што ја имаат фармацевтите дава можност, бидејќи апелот до сите пациенти е да доколку се јават првите симптоми да не трчат веднаш во амбулантите, затоа што во тој случај ќе се направи целосен колапс, тука сме ние како фармацевти во првите 3 дена да ги дадеме оние правилните препораки за симптоматската терапија со цел да се намалат симптомите, да се подобри здравствената клиничка слика и секако правилните препораки кога пациентите веќе доколку немаме подобрување на таа слика дека мора да се обратат кај матичните лекари. Секако со првите симптоми матичните лекари им се врзани рацете, значи треба да поминат барем 72 часа да се направи првата крвна слика за да имаме реално увид дали станува за вирусна или бактериска инфекција и во која насока матичните лекари понатаму ќе го водат третманот. Значи фармацевтите се токму во таа идеална позиција како најдостапни здравствени работници да ги дадат правилните насоки и препораки за симптоматска терапија. На која температура треба да се реагира за да се смалува температурата на телото? Бидејќи знаеме дека температурата е реакција на она што се случува и дека е добро кога имаме температура, значи дека организмот функционира, дека работи, дека имунитетот е покренат, се бори. Постои ли некаков параметар на 38 со 5 на 38 или кога и да е? Како и да е, зависи ли тоа од пациент до пациент или можете ли тоа да го препознаете вие? Најчесто се препознава преку една кратка комуникација со пациентот, затоа што ние мораме да имаме спрема секој пациент индивидуален пристап. Основното правило е дека до 38.5 не се реагира на таа температура и се дозволува телото само да се бори, затоа што тоа е на некој начин имун одговор на телото против бактеријата или вирусот со кој што сме дошле во контакт. Меѓутоа имаме ситуации, поготово кај малата популација, каде што терморегулаторниот систем не е доволно развиен и дефинитивно и тука мора многу предпазливо и внимателно. Она што доаѓа како препорак од нас фармацевтите дека дечињата мора редовно и правилно да се хидрираат. Многу често родителите се загрижени затоа што децата кога се болни во тој период одбиваат храна и стравот е дека треба да се внеси во делот дека детето мора да се храни во тој период. Препораките дека детето мора правилно да се хидрира затоа што дехидратацијата е најчеста последователна компликација од повишената температура. И тука се повторно ќе напомена фармацевтите кои што може да ги дадат правилните препораки во правилен внес на течности, доволно електролити, доволно витамини, минерали кои што во периодот на грипот и настинката се и tekako потребни. Зборуваме за третман, а што е со превенцијата на овие сезонски болести? Така, превенцијата е она на која што ние сите како здравствени работници мора најмногу да делуваме.
Постојано се споменува вакцината против сезонскиот грип, кој се треба да ја земе и она што повторно можеме оваа година да се пофалиме дека имаме максимални рекорд на вакцинација од прилика околу 73.000 вакцини кои што дефинитивно значат многу во насока на превенција на овие сезонски настинки. Зошто? Затоа што тука се најчесто оние осетливи групи, хронични пациенти кои што имаат одредени хронични заболувања, пациентите што се над 65 годишна возраст, децата до 5 годишна возраст и исто така бремените жени, каде што статистиката зборува дека најголем дел вакцинација имаме на постарата популација. Помладата и она средната популација не се вакцинира и тука мораме како фармацевти повторно да направиме малку напор да ја освестиме оваа популација дека вакцинацијата значи превенција, значи заштита и на домашниот финансиски буџет. Добро, здрав човек треба ли да се вакцинира? Здрав човек во наводници. Секој може да биде потенцијален пациент и потенцијален заболен, не знаеш која мутација, кога и каде ќе те пресретне. Треба ли да размислуваме на тоа дека сите треба да се вакцинираме? Треба да размислуваме затоа што со вакцинирањето здравиот човек го заштитува оној кој што е во ризик фактор. Зошто? Затоа што ние можеби како здрави особи нема да имаме јаки симптоми, меѓутоа преку тоа што нашето тело ќе биде инфицирано од вирусот или бактеријата, вирусот конкретно ќе го пренесиме тој вирус и на оние осетливи популации, како што рековме, на малите дечиња, на возрастната популација и заради тоа кога зборуваме дали постои ограничување и кои возрастни групи треба да се вакцинираат, сепак имаме ние возрастни групи кои што се ставени во редовен календар за вакцинација, кои што вакцината ја покрива финансиски државата. Меѓутоа сите оние кои што не се во таа ризична група треба самостојно да си ја финансираат таа вакцина. Чини тоа нешто многу страшно? Не чини многу, тоа сигурно чини некаде сигурно е поевтин и од превенцијата останата, во делот на витаминска и минерална терапија и во делот особено на третманот, затоа што колку не реагираме навреме, финансиската конструкција, колку ќе потрошиме во делот на третманот на болеста е многу повисока цена. Сомнежот во вакцините постои, интензивно се зборува за тоа, особено последниве 5-6 па и 10 години. Треба ли да се сомневаме во вакцините за грип? Не треба воопшто да се сомневаме, затоа што тоа се секако долгогодишни, добро испитани вакцини, а веќе имаме најголем дел на овој раст на вакцинацијата доаѓа од задоволните пациенти кои што го виделе ефектот и бенефитот од вакцинација. Ние многу често зборуваме дека точно има мутации, варијации, меѓутоа оваа 4-валентна вакцина која што е достапна за вакцинација сепак штити од 2 соја на инфлуенца од типот А и 2 соја на инфлуенца од типот Б, со тоа што значи дека и доколку дојде до некаква мутација, сепак ќе се јават многу поблаги симптоми кај овие пациенти и самата вироза, инфекција, вирусна, инфлуенцата и грипот полесно ќе се поминат со многу послаби симптоми кај вакцинираните пациенти. Ве прекинав, сакавте да кажете колку чини една вакцина за грип? Така, чини околу 600 денари, мислам, вакцина за грипот прилика. Сега, колку чини третманот на грипот кога веќе ќе се случи? Третманот на грипот од прва рака ќе ви кажам дека е многу. Многу е, така е. Оваа година еднаш ми се случи. Така. Сега ќе видиме дали уште еднаш. Да, затоа рековме кога треба да се внеси антивирусна терапија, самата антивирусна терапија чини некаде околу 600 денари за возрастна особа, трае 5 дена, меѓутоа сите оние пропратни суплементи кои што треба да се земат, тоа се доволно витамини, минерали, антиоксиданси за да му помогнеме на телото да се избори со сите тие симптоми. Тука вклучуваме одредена симптоматска терапија, како што се одредени аналгетици, антипиритици за да ја намалиме температурата, да ја намалиме болката, деконгестиви каде што имаме сирупи за кашлица, каде што многу често самата компликација предизвикува други дополнителни симптоми. Сигурно дека најмалку 2000 денари може би чинело минималната цена, минималната цена за третман на оваа здравствена состојба. Што препорачувате освен она што е редовна терапија и освен она што е редовен третман на откако ќе ни се случи, грипот, како да се однесуваме? Кога потоа сме мобилни, кога потоа сме, вие како рековте, на првата фронтална линија сте, на фронталната линија сте, на првата линија. Што препорачувате? Како да се однесуваме? Кога можеме да почнеме да функционираме нормално и како?
Повторно имаме еден индивидуален пристап. Тоа многу зависи колку самата индивидуа има доволно јак имун одговор и секако тие симптоми се различни кај сите пациенти. Меѓутоа во периодот кога веќе имаме инфлуенца и грип, бара барем едно 7 дена, телото да се одмори, подобро да ги одлежиме тие 5 до 7 дена дома, на некој начин изолирани, за да и самото тело собере доволно енергија. И оние препораки кои што треба да ги дадеме е дека на имунитетот не треба да помислуваме само во зимските и во есенските периоди, дека имунитетот се гради во текот на целата година, дека правилните препораки што треба да ги дадеме како фармацевти се не само во делот на суплементација и фармаколошката терапија, туку и во оние нефармаколошки советувања кои што ќе насочат кон правилни животни навики. Тоа значи правилна исхрана, правилна доволно физичка активност и едноставно да кон пациентот преку нашиот индивидуален пристап и уочување на сите негови погледи и можности, бидејќи сите луѓе немаат еднакви можности, да прилагодиме во делот на терапијата она кое што е најнеопходно за пациентот за да може во тој момент да ја добие правилната фармацевска препорака и грижа. Аерозагадувањето е нешто што не мачи со децении веќе. Така. Колку тоа влие на вкупното здравје и може ли фармацевски некако да се влијае на овој момент? За жал, она што можеме... Последиците од тој момент. Кога зборуваме за превенција, секогаш велиме, например, кога е големо загадувањето, сепак да се излегува со заштитни маски, кои што на некој начин ќе бидат физичка бариера, да се едноставно користат филтрите за воздух кога сме во домашна средина, за да може колку толку да се отстранат овие штетни честички. Можеме да кажеме дека тие штетни честички се пред се оксиданси. Како можеме да го спречиме оксидативното старење благодарение на нив е со помош на препорака на одредени антиоксиданси кои што ги имаме, дел во исхраната, така да препораките треба да водат кон правилен начин на внес на антиоксидансите преку храна, а доколку немаме можност и преку додатоци во исхрана. Дефинитивно на тој начин ќе го намалиме несаканото делување, не можеме целосно да го отстраниме, а сепак би сакала да споменам и една фраза која што е кажана од Чарлс Дарвин, како вели, не преживуваат само најјаките и најинтелигентните видови, туку најприлагодливите видови. Ние не можеме да се бориме ниту против загадениот воздух, ниту против бактериите, вирусите, габите кои што не обкружуваат, туку едноставно да сватиме дека тие се дел од нашиот живот и соживот и едноставно работејќи на нашиот имун систем, работејќи на нашите животни навики, верувам дека сите несакани ефекти не можеме целосно да ги отстраниме, меѓутоа ќе ги намалиме и ќе го подобриме квалитетот на живот. Ете, на денешен ден 1938-та англиската црква ја прифатила теоријата на Чарлс Дарвин како таква и како вистинска. Вака да го завршиме овој разговор. Ви благодариме за гостувањето ова утро и се гледаме повторно да им помогнеме на граѓаните, да ги советуваме ако ништо друго барем. Така е, советите се многу важни и секако ние како фармацевти сме секогаш тука како најдостапни здравствени работници, достапни за нашите пациенти. Разговорот е комуникацијата што ги дели луѓето од другите видови, нели? Како најсофистицирани слушате, се ви благодариме.